Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Клучните луѓе на американската администрација се на мисии во странство. Подпредседателот Бајден е во Афганистан, секретарот за одбрана Гејтс во Кина, државната секретарка Клинтон во Јемен. Лицето пак уапсено во оружениот инцидент во Аризона од саботата е изведен пред суд. На почеток, вестите. Доколку афганистанскиот народ сака САД да останат во земјата и по 2014-та, Вашингтон е подготвен на тоа. Вака изјави американскиот подпредседател Џо Бајден по средбата со афганистанскиот председател Хамид Карзај на вториот ден од ненајавената посета. Според договорот постигнат минатата година, САД ќе започна да повлекува дел од силите годинава, а ќе предаде целосната контрола за безбедноста до крајот на 2014-та. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс смета дека Северна Кореја за 5 години ќе има оперативни интерконтинентални балистички проектили со капацитет да се заканат на САД. Гејтс даде ваква прогноза по денешната средба со кинескиот претседател Ху Џинтао. Запрашан какви се плановите на САД за самоодбрана, Гејтс рече дека тој е целта на разговорите, да се пронајде начин Северна Кореја да заземе поинаков правец во однесувањето. Американската државна секретарка Хилари Клинтон ја продолжи турнејата по Персискиот залив со ненајавената посета на Јемен, каде повтори дека САД се посветени на соработка со земите против тероризмот. САД и Јемен имаат заедничка закана во Алкаиде и другите милитанти, рече Клинтон по средбата со председателот Али Абдула Салех. 22-годишникот од Аризона, уапсен за застрелување на 20 лица во обидот за атентат на конгресменката Габриел Гифордс, беше изведен на прво рочисте пред суд. Џарет Лафнер во судницата во Феникс се изјасни дека ги разбира обвиненијата против него. Во нападот во Тусон во саботата загинаа 6 лица. Конгресменката Гифордс и натаму е во критична состојба. Југот на САД парализиран од снег. Загинаа 9 лица, а се уште е затворен најфреквентниот аеродром во земјата Атланта. Снегот до 18 сантиметри предизвика хаос по улиците во Атланта. Но тоа не е единствената главоболка. Околу 1000 лица се уште се без електрична енергија, а ново невреме се заканува на источното крајбреше. Нарачајте бесплатен календар на Гласот на Америка за 2011. Појдете на www.glasnaamerica.com или пак на нашата страница на Facebook Глас на Америка. Повеќе од 80 паметни компјутери како iPad на компанијата Apple беа представени на електронскиот сајм за потрошувачи во Лас Вегас, заедно со најновите телевизори во тродимензионална технологија и други електронски направи. Интересот е голем. Сепак, некои потрошувачи прашуваат дали на вистина има потреба од нови електронски направи. Над 120.000 луѓе дојдоа да ги видат новите телевизори со брилјантни бои и да си поиграат со другите чуда на високата технологија. Леново го представи својот нов таблет компјутер, исто како и Тошиба и други компании. Најпопуларни се така наречените паметни компјутери како оној на Samsung Galaxy Tab, кој се појави пред само 2 месеца, но досега беа продадени 1,5 милиони примероци. Портпаролот Тревор Ламберт го објаснува на новиот производ на Samsung. Исклучителна портабл направа. Имате пристап до илјадници ТВ шоуа и филмови, а кога ќе ги превземете, можете да ги споделите со 5 други направи Samsung Galaxy. Майкл Троти од производителот на електроника Коби го фали продуктот сличен на iPad на Apple. Apple нуди паметен компјутер со екран од 25 сантиметри за 499 или $599. Истаков, но од Коби чини $299 и ќе бидете задоволни од перформансот. Сепак, појавата на iPad направи револуција и отвори нов пазар, вели блогерката од Вашингтон Памела Соренсен. Околу 80% од моите пријатели имаат iPad. Дури луѓето кои предпочитаат персонални компјутери наспроти MacBook имаат iPad.
Оние кои веќе имаат iPad може би ќе посакаат да купат од другите новитети, робот во облик на морски лав или пак камера со висока резолуција што се носи како часовник. За подлабоките джебови пак тука е овој модел на Audi со најмодерни електронски системи. Во Вашингтон се наоѓаат едни од најпознатите музеи во светот, но градот е дом и на оние необичните. Ве носиме во Националниот музеј на флипери, машините што значаа и значат забава за генерации. Ова се звуци од рајот за Дејвид Силберман. Поголем дел од животот го минав со флиперите, во играње или купување. Собирам флипери речиси 30 години. Се е работа на рефлексите. Го лансирате металното топче, собирате поени со секој удар, но еден невешт потек и топчето оди во дупка. Денес Дејвид Силверман е горд собственик и куратор на Националниот музеј на флипери во Вашингтон. Поседува околу 900 флипери. Флиперите го бележат развојот на Соединетите Американски држави. Игрите во 1960-те, например, отсликуваат точно што се случувало во тој период. Флиперите се дел од историскиот уметничкиот пресек на времето, а сепак игра. Силверман на флипери потрошил речиси 2 милиона долари во изминатите 30 години, но не жали. Се работи за страст према играта. Се надевам дека ќе успеам да ја наметнам и на многу други. Дали флиперите ќе преживеат електронската ера? Силверман е убеден дека дури и денешните Nintendo генерации не би се одвојувале од флиперите, само доколку ја почувствуваат тридимензионалната волшебност на играта. А во утрешен News Flash на здравствена тема, ново истражување за евентуално лекување на Паркинсоновата болест. Гледајте утре во News Flash. Утре во News Flash. Генетски клуд за Паркинсоновата болест. Преку биомаркери, третман уште пред да започнат симптомите. Гледајте утре во News Flash. Го гледавте News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.